1997 година ги подобрија меѓуетничките односи? Јас лично мислам дека протестите 1997 година покажаа од студентите се многу сериозна структура, која што може да направи промени во политичкиот систем. За жал, после тоа студентите беа ставени на Јас зборувам за меѓуетничките односи. Дали ги подобрија или ги влошија? Значи, дозволете, студентите немаа намера да дискутираат за добри или лоши меѓуетнички односи. Нашите барања не беа во смисол да се направи закана по државата. Нашите барања беа да се почитува уставот и законот. Не успеавме во тоа затоа што после се направени одредени компромиси кои што доведоа после 2001 и до легализација. Сега прашање на анализа е тоа треба научници да го направат дали било добро или лошо. Може би и добро да се отвори до крај образовниот систем на сите нивоа, но на крај се појавува еден проблем. Што ќе биде елементот на интеграцијата? Ако албанците, децата албанци и децата македонци раснат цело време одвоено, бидејќи во процесот на образование не се спојуваат, значи не учат воопшто на исти јазик. Што ќе биде елементот кој што ќе ги спојува, бидејќи они нема да се познаат, ќе живеат во паралелни светови. Ќе се согласите со мене дека дефинитивно нема да биде во знак на спојување и интеграција ако излезат луѓе на протести и повикуваат гасна комора за албанците? Апсолутно се согласувам. Не знам дали ова на вас ви е политичка констатација и не знам зашто зборуваме за 97 цело време. Вие ме поканивте како председател на Демократска десница да зборуваме. И ако сакате да ве вратам на тема, ако сакате може и цела емисија да зборуваме за 97, затоа што само што ви кажав дека повиците што се ставени како флаери и кои што се подметнати доаѓаат од тајните служби и тие не се наши. Мислам, немојте да ме доведувате во ситуација да се правдам затоа што тоа не е мој став. Добре, јас само сакав да се вратам на тој настан, бидејќи забележав дека вие се навраќате на тој настан многу со голема гордост, вие се гордеете со тоа. И тоа за мене лично беше многу чудно, бидејќи ние живееме во пострамковна Македонија, каде што веќе некои нешта се реалност. И сега да се навраќаме на 97 и да повикуваме на некој начин на ретроградни процеси, тоа мислам никому не прави корист. Не сте во право, не му правиме корист на никој. Тоа е еден настан кој што од 97 година означува многу сериозен потрес меѓу студентите. После 97 година, значи студентите се ставени уште на посилен увид на тајните служби и посебно на политичките партии. Погледнете што сега се случува со Сојузот на студентите, под тотална контрола на ДПМН и немаат право да мрднат без да имаат партиска контрола. 97 година нашата намера беше токму ова што денеска не е. Значи да ги ослободиме студентите, да им укажеме дека можат политички да бидат активни, да им покажеме дека можат да ја менуваат својата околина, значи не само живеачката на студентите, туку и политичкиот систем. И многу е чудно што вие имате некаков однос негативен кон тоа. Јас пак ќе ви кажам, тоа се најголемите протести, тоа е една моја голема гордост. Ние покажавме политички став кој го измести целиот политички систем и од тоа немам намера да се откажам. Ако вие имате политички став во однос на тие протести, тоа е ваше право. Меѓутоа не е коректно како новинар да изнесувате тврдења. Вие треба да ме прашате што мислам јас. Добро, ова се пак е дебат. Или ако сакате да имаме тебе дуел. Ако застапувате од лејана политичка структура, сакам да ми кажете што е вашата позадина. Дека новинарот има право на мислење, така? Мислење, да, меѓутоа вие тврдите и напаѓате, тоа не е коректно. Да, и оставам да се искажете, така? Абсолютно. Имате просто не ме сечам, не тука сум. Пробајте да ме сечете, јас знам и со такви новинари да разговарам. Нема потреба. Мислам го знаем и Васко Евтов и сите новинари таков тип. Јас немам никаков проблем и да пробате да ме прекинувате. Сакам да има некаква поента разговорот. Ако сакате да има поента, да одиме према некаква поента. Има поента. Вие ги спомнате повеќе пати ги спомнавте нашите студенти и тој систем. Да. Јас живеевам во студентски домови целиот мој живот додека студирав. И баш беше тоа во период кога беше ВМРО на власт од 1998 до 2004 година. А вие тогаш 2002. Се извинувам, од 2002 година, а тогаш вие бевте во македонскиот парламент, ако не се лажам, бевте пратеник. До 2001. Дали ги посетивте некој студентски дом, некоја студентска менза, дали видовте како они живеат студентите? Да, видов. И што направите односно тоа? И што сега треба да извлечеме како заклучок од ова пред 10 години што се случувало? Или пред 13 години? Се согласувате со мене дека секој политичар има некој свој бекграунд и треба да покаже капацитет и да добие доверба дека народот. Мислам дека не е воопшто проблем да се пофалите, да кажете што имате направено во однос на вашата кариера. Имаме направено многу сериозни работи. Прво, јас ви зборувам за генерална политика. Вие можеби сакате да извлечете некаква
некаков заклучок од некакви прашања кои што делуваат како да сте инструирани да ги поставите. Меѓутоа немам никаков проблем. Парламентот, работата во парламентот не се состои само од донесување или посетување на, да речеме, на еден закон или посетување на студентските домови. Вие може да го прашате сегашниот студентски лидер и претходниот гостин што ви бил, што они направија сега за студентските домови. Па е тогаш искоментираме оно што се случува со нашето високо образование, кога веќе сме кај студентските протести, кога сме веќе кај студенти, па тогаш да го задржаме и тоа. Кој е вашиот став во однос на диспрезираните студии и оние факултети кои што се отворени во македонската провинција? Мислам дека се избрза, се намали квалитетот. Значи се покаже едно парадирање, значи на некој начин се правеше тоа за политички потреби и со преголема брзина. Вие знаете дека постојат градови каде што има студии на кои што нема по 2 кандидати. Од друга страна на студентите им се оневозможи, да речеме, ако се од некоја помала средина да дојдат во Скопје да го осетат тој живот. Сепак студентските денови се најубави денови и може во тие денови да се стекнат и да се видат убави нешта и да се својата природна средина да ја замените, да речеме, за многу поголема средина. Вие мислите дека тоа е лош потек? Јас мислам дека е пребрз потек, затоа што таа дисперзија, прво не знам дали сте упатени, не се плаќаат професорите до крај. Државните факултети кубурат со пари. Прво се направија огромни трошоци за мал број на студенти. Мислам дека паѓа нивото на студии, зашто вие ако го принудите еден професор да работи во Скопје, во Штип и не знам во Делчево да е 70% од своето време на пат. Вие се грижите за професорите или за народот? Ама какво е ова прашање? Вас не разбирам. Јас моето прашање е во однос на тие студенти кои што не може да се дозволат да дојдат во Скопје да студираат. Нели оваа влада треба на некој начин да им излезе во пресред? И вие би требало тоа. Има начини како може да се помогне, може да им се плати автобуска карта и може да им се даде бесплатно во домовите да проведуваат време. Вие знаете ли дека еден споменик што е направен, ако се замени, може да се не знам колку илјади студенти да се школуваат. Ако се од некаква социјално загрозена категорија, може бесплатно комплетно студиите да им бидат овозможени. Значи, мислите дека ако на некој сте му направиле во Дебар студии, дека со тоа владата направила ова е политички став. Вие значи не сте новинар, вие сте. А зошто не сте разбирал мислење? Значи вие сте мегафон на владата. Ама зошто не сте разбирал мислење? Вашата телевизија е мегафон на владата. Ама јас не смеам да имам своје мислење. Вие имате своје мислење, меѓутоа вие го спротивставувате вашето мислење со мене како политичка категорија. Не, ова не е дебата. Вие ме викнавте на интервју. Ако ме викнавте на дуел, требаше да знам за која партија ќе настапувате и да ви спремам такви одговори. Вие ако сте на ВМРО ДПМН новинар, јас немам ништо против тоа, меѓутоа треба да ја смирите тензијата. Напротив, не, па добро е за телевизиски да биде. Ако сакате да си го зголемите гледањето на емисијата, добра ви е провокацијата, меѓутоа ќе ви падне нивото како човек. Напротив, јас не користам лаги. Послушајте ме, не знам ни како се викате. Саше. Послушајте ме, Саше. Вие не смеете да бидете на една партија новинар. Вие треба да бидете новинар во служба на вистината. Можеме да продолжиме со интервјуто. Да ви кажам што мислам, бидејќи на ништо не личи како го водите интервјуто. Добро. Значи, вие треба да имате новинарски прашања, а не прашања од штабот на ДПМН. Напротив, ова се мои мислења и вие ме пофалите дека добро сум се спремил, сам се спремил. Гледам. Може и у штабот да ви ги испитале. Напротив, воопшто немам никаква. Сега сакам да ве прашам, вие имате нова партија, Демократска десница. Дали би сакале да ми кажете како ќе настапите на изборите, која е вашата програма и на кој начин ќе се добиете да добиете? Апсолутно. Таа партија произлезе токму од недемократијата во ДПМН. Значи, по доаѓањето на Груевски во 2003 година настана еден историски пресврт во партијата. Значи, буквално се расчисти со идеологијата и се започна со применување на едно стеснување на простор за сите што се претходни членови. Јас сум, да речеме, доста години член пред Груевски. Статутот е така направен на ДПМН да различното мислење не е благопријатно и посебно по освојувањето на власта во 2006 година се започна со едно
тврдо настапување кон постарите членови. Така што ние моравме да се определиме дали ќе бидеме безгласни букви или ќе бидеме некој кој што се сложува да речеме по секоја цена да му се приближи на лидерот со веднење на глава. Тоа не е мој стил. Мислевме дека треба да направиме една сосема поинаква структура, која што и по самото име, и како што почнавме убаво, меѓутоа вие отидовте во една неубава насока, самото име, самата символика и самата боја асоцираат на нешто ново, кое што би требало да има, да понуди една сосема нов поинаков пристап. Мислам дека тој поинаков пристап буквално треба да асоцира на тоа намалување на тензија и нудење на демократија. Во таа насока името на вашата партија е Демократска десница. Да. А во вашите интервјуа многу често го споменувате зборот либерално размислување, полиберално. Како е можно една десница да го споменува зборот либерално? Апсолутно е можно. Ако на вас не е јасно, тука сум да го објаснам. Да. Значи, во овој момент државата, која што 5 години ја представува ДПМН, се меша во животот на секој граѓанин. Направено е се да се зацврснат инфраструктурно сите државни структури. За жал и тајната полиција, за жал и контролата врз медиумите и новинарството, на што пример е и оваа телевизија. За жал направено е се да контролата и притисокот врз поединецот биде огромна и животот на поединецот да се сведува на страф од државата. Тоа вие Орвеловски 84-та. Прошетајте се по улиците на Скопје да видите колку камери се поставени. Дури е небулозно, ако се за сообраќај, да има толку камери. Јас лично мислам дека тоа е едно форсирање на страф. Значи, поединецот да дојде во ситуација да мора да биде уплашен, дека или ќе му дојде на врата полиција, или ќе му дојде на врата даночна служба, или ќе му дојде на врата партиски чиновник кој што ќе му каже: твојата работа, приватна или твојата работа во државна институција, ние ја следиме, доколку не одговориш на нашите барања со тоа и тоа, или да речеме ова што денеска е пример со изборите од 5 јуни, дека секој што е вработен у државна администрација мора да даде список од 20 луѓе со матичен број и телефони, доколку не одговорите на тоа, вашето место не е сигурно. Вие кажувате дека се нарушени демократските процеси, така? Демократијата во Македонија, дозволете, демократијата во Македонија е заборавен поем, не постои од 2006 година. Јас да добием одговор од вас за либералните вредности. Може ли да стигнам до тоа? Ако имате трпение, ќе стигнам до тоа секако. Значи, она што ние сакаме да го направиме, прво да направиме демократија во партиите. Значи, луѓето да не се плашат од структурите у партијата, да научат во таа партија дека демократијата е нешто нормално со кое што треба да живеат и ако дојдат на власт да ја практицираат, значи таа матрица која што би била позитивна и демократска. А либерализмот, ќе го чуете, треба да имате само малку трпение. Гледам дека сте неискусен. Значи либерализмот е една како да ви кажам, филозофска категорија на што помало мешање на државата во животот на поединецот. И центарот на мене ми е близок, значи десницата како центар